Видете, ова акција според мене малку е закаснета, затоа што години наназад поголем број на експерти од областта на безбедноста, посебно во делот на криминалистичките работи, укажувавне на овие криминални групи кои што се во непосредна спрега со политичките партии и со власта во Република, не само во Република Македонија, него и пошироко, кои што вршат разноразни форми на организиран криминал, применувајќи насилство и силна бруталност врз сите оние кои што на некој начин им се спротиставуваат, користејќи и метод на корупција и коруптивност, за да сега на крај, после толку време, министерот извезит и кажи дека голем дел од вработените во институциите, пред се Министерството за внатрешни работи, судовите, јавното обвинителство, се на платните списоци на овие организирани криминални групи и биле во тесна соработка со ними, зашто е доваѓано до провалување на одредени акции. Не е провалена само акцијата Планина, која што беше во 2021 година. Вие секако се сеќавате дека беше провалена и она достава на кокаин кој што требаше да заврши во село Грчеци, од каде што се најде само 1 килограм, и GPS-от со кој што беше следено 1 тон кокаин кој што стигна на пристаништето во Плоче и беше наменет за пазарите во Македонија, Косово, Србија, Грција и така натака. Значи, конспиративноста во институциите последниве 7 години достигна едно ниво на целосна нивна дерогираност, каде што ниту една активност не можеше да се спроведи тоа како што треба. Ова што сега се реализираше, пак е дело на европските полиции, кои што исто така нивни држави се загрозени од овие меѓународни криминални групи, кои што соработуваат на релација од јужноамеричките држави преку Шпанија, Белгија, каде што се користени како центри за истовар, односно за понатамошна дистрибуција и распоредување на дрогата по европските држави, било да е тоа Германија, Франција, Австрија, Словенија, Хрватска или на Балканот или било каде другде. Вие секако треба да го имаме тука и онај случај со глумицата Силвија Стојановска, кој што се случи во Шпанија, каде што исто така учествува дел од балканските групи. Но мене ме загрижуваат исто така и еден друг факт, дека во ова акција е половична, затоа што од 10 од 16 осумничени лица приведени се само 6, главниот водач на криминалната група се уште на слобода, се уште слободно се шетат по светските метрополи од каде што може да диктират и да дават насоки, односно не се исклучени можностите од повторување на коруптивните активности спрема одредени институции, се со цел да се добијат поблаги казни за членовите на оваа група. Исто така ме загрижуваат и еден друг факт, дека со расчистување на оваа група можно е да се отвори просторот, односно пазарот за онаа друга група која што јас често пати ја коментирам, односно Нелија Рачиновскиот клан, кој што заедно со делови од Чаир делуваат на подрачјето на Скопје и има лични престрелки точно со оваа група со која што сега е разбиена едноставно, односно се приведени поголемиот дел од лицата. Ѓурчевски, еве вие и начнавте делот, моето следно прашање практично одговоривте без да го поставам, колку ќе биде тешка борбата со организираниот криминал и корупцијата кога имаме помагатели на вакви озлогласени групи, нема да претерам ако кажам и така, помагатели во високите институции, баш оние институции кои што се задолжени да го гонат овој криминал и корупција. Затоа велам колку ќе биде тешко искоренувањето организираниот криминал и корупцијата. Значи, борбата против организираните криминални групи и корупцијата пред се треба да биде целофатна, широко воспоставена и пред се треба да ја водат вистински професионалци, некорумпирани, чесни, кои што имаат чесна намера да применуваат закони. Тоа значи дека истрагите мора да бидат целофатни, да се обезбедуваат докази и со примена на сите оние криминалистички методи, началото на методичност, началото на брзина, началото
началото на конспиративност и така натака, да се делуваат врз тие криминални групи, а судовите, согласно изведените докази, секогаш да ги одредуваат максималните казни, како би таа борба, нели која што ќе се води против тие организирани криминални групи би била ефективна. Ние, значи, мора да посветиме огромно внимание на корупцијата, зашто и во сите извештаи наназад на Европската унија, нели, стално сме оценувани најнегативно во делот на владењето на правото, во делот на криминалот и корупцијата и во делот на вкупната безбедност во Република Македонија, затоа што во последните години многу се исполитизираа институциите, политиката се влезе во една силна спрега со организираните криминални групи, така да организираните криминални групи им ги вршеа сите оние валкани работи во време на избори, предизбори и после избори, со што, значи, таа борба мора да биде посеофатна. Исто така, мора да се посвети големо внимание на кадровската политика, односно компромитирани кадри да не се, да бидат надвор од можноста да дојдат до било каква битна политичка позиција во системот, со што би влијале врз, нели, би имале влијание врз институциите. Значи, во наредниот период Република Македонија треба да посвети огромно, значи, дома, огромно внимание точно на овие области, ако сакаме да влеземе и да можеме да зборуваме за некаква си европска перспектива. Сето друго, каде што че на врвот е криминалот и корупцијата, не е европска перспектива, само е лага и лажга дека на вистина некој има намера да ја европеизира Република Македонија. Господа, со криминал, корупција, со тендери, со местење на тендери и така натака, со секојдневно милионски суми афери за криминал и корупција, вие не можете да зборувате за европски вредности. Ако се тоа европски вредности за некого, за мене и за многу голем број на интелектуалци, не се европски вредности. И затоа јас посебно повикувам, значи, огромно внимание во кадровската политика што ја водат политичките партии во Република Македонија.